Партиите и од власта и опозицијата бараат одговорност за здравствената ситуација во Гостивар, но на различни места ја лоцираат вината. ВМРО-ДПМНЕ прстот го впирува кон опозицијата и обвинува дека локалната власт не реагирала. Од СДСМ сметаат дека се доцни со прогласување на епидемија и дека ова не е тема за терање политика. СДСМ, ДУИ и Таравари, додека славеа и се радуваа на победата, сѐ беше добро. А денес, кога треба реакција, одговорност, никаде ги нема. Зошто доцни реакцијата? Зошто немаме брза реакција на службите на локално ниво и одговорност? Дали СДСМ, ДУИ и Таравари сметаат дека овој скандал ќе помине неказниво? Над 1000 наши сограѓани беа директно или индиректно завршени во болница поради труење од несовесно раководење на општинските институции. Затоа бараме одговорност и расплет на овој скандал, со кој го доживува Гостивар. Наместо да се фокусираат на прогласување на епидемија, помош на граѓаните и решавање на проблемите со водоснабдувањето, ВМРО продолжува со истата пракса, да префрла одговорност на други и да прави политички поени од туѓи несреќи. СДСМ нема никаква врска со управувањето на градот и ние нема да дозволиме оваа тема ВМРО да ја злоупотребува. Граѓаните на Гостивар во овој момент се згрозени од нивните политички игри. Граѓаните очекуваат одговорна власт која ќе се занимава со нивното здравје, а не со напади врз опозицијата. Додека партиските препукувања и обвинувања траат трет ден, сите се согласни дека состојбата во Гостивар, каде над 1500 граѓани се пријавиле во болница со здравствени проблеми, е сериозна. Очекуваат истражните органи да дојдат до одговорните.